Добар ден и од мене започува уште едно ново издание на емисијата 0 плюс месеци на телевизија Телма. Децата почнаа да одат во градинките, учениците ја стартува новата учебна година и само по неколку дневен престој во овие колективи, родителите почнаа да бараат совети што да прават со растеченото носе на нивното дете или пак со болката во грло. Зошто толку брзо се шират горно-респираторните инфекции кај децата кои што одат во градинка и колку често обична настинка може да се искомплицира и да премине во бронхитис. На овие и уште многу други прашања денеска ќе побараме одговори од доктор Ангелчо Андоновски, се извинувам, специјалист по педијатрија и директор на Институтот за белодробни заболувања кај децата. Козле, добре ни дојдовте. Добро ве најдов и благодарам на поканата уште еднаш. Мислам дека може доста работи да одговориме и сето тоа ќе биде во насока и служба прво на родителите, а после за доброто и здравјето на децата. Апсолутно. Децата во градинките изгледа дека си ги пренесуваат бактериите и вирусите едно на друго. Зошто толку често се разболуваат оние деца кои што ги посетуваат колективите? Пред многу голем период, известен период, јас и пишував околу таа тема и дури самите луѓе кои што работат со децата во тие градинки и така натаму знаат која е проблематиката. Проблематиката кај сите деца, но ние не можеме на тоа да не одговориме на одреден начин, бидејќи тие деца меѓусебно комуницираат, тие деца се секој ден заедно, таа близина еден до друг преку еден одреден капков систем допринесува да тие на себе си пренесуваат дури се она што се вика од детската патологија. Тоа може да се превенира, нели, со тоа што се апелира постојано на родителите кај што децата се со одредено заболување, да не ги носат тие деца, да не ги мечат во такви средини, како тоа не би се ширело како еден вид епидемија училишна или, како ја кажеме, градинка, за се пренесува на едни на други, но сепак да се разбереме дека времето во денешен период е многу тешко и тие родители мора да работаат, изложени се на одредени притисоци. Да, вела дека немаат избор, оние кои што работат во приватни. Да, и заради тоа децата комуницирајќи меѓу себе, дружејќи си и преку играта, си пренесуваат дури се од таа детска патологија кој што наведов. Така се случува децата да се болни секој месец, навистина родителите имаат голем проблем со ова. Точно ли најчесто се работи за вирусни инфекции? Претежно и најчесто се работи за вирусни инфекции. Но да не го изоставиме фактот дека самиот вирус допринесува до ослабнување на оној имун систем кај едно дете, колку и да е здраво, ќе може да му го падне да предизвика да на сета таа вирусна инфекција дојде до накалемување на една бактериска инфекција. Дури тоа да премине во суперинфекција која што е само усложнување на еден паднат имунолошки систем. Сакам само за на родителите, за да бидам попластичен, да не користам многу терминологија од нашата медицина, бидејќи нашиот дијапазон е широк и латинскиот јазик не на секој му е познат. Најсимплифицирано да објасниме дека секое дете задолжително кога ќе се примети дека настануваат одредени, да кажеме, тегоби кај тоа дете, да се јават на својот педијатар, тој соодветно на тоа ќе ги препознае сите тие, да кажеме, манифестации и симптоми и ќе може соодветно да одговори дали е потребно испитување да утврдиме дали е вирус, една крвна слика, едно ЦРП кое што може да биде направено, се зависи од тоа што самиот лекар педијатар ќе примети кај тоа едно дете. Откако ќе се растече носето, родителите најчесто само иницијативно одлучуваат да направат бриз од носето. Најчесто бризот е позитивен. Е сега педијатрите пак препорачуваат да не се прави бриз постојано, односно понекогаш мрсулавото носо велат и не е таков голем проблем. Зошто не се препорачува бриз да се прави постојано? Не е дека не се препорачува често, се зависи пак повторно ќе речеме од проценката на самиот лекар, специјалист кој што ќе утврди, ќе се посомнева на одредена буквално компликација, па за да надреди буквално потреба од правење бриз. Не секој пат брисот од носето, ако може да кажем, и да е позитивен, не треба да го рекуваме со антибиотик. Ние злоупотреба на антибиотици, како педијатри, не сакаме да имаме толкова гореме, нормално и на кортикостероиди, да се разбереме, но сепак подоцна наложуваме да се направи еден бриз на грлцето, затоа зашто самиот пат десетенте на една инфекција започнува од носето, па се шири кон грлото, а сето тоа, па подоцна што да се надоврзиме на самата тема, предизвикува и ширење кон долните дишни патишта и таму и веќе ги имаме оние потешки инфекции на долните дишни патишта каде веќе треба буквално тоа едно дете да биде абсолвирано, дури ако треба да биде и хоспитализирано и да се внимава на целиот оној развој на една клиничка слика кај тоа дете.
пред да преминеме на долните дишни патишта, само уште би сакала да ве прашам на за бактериите кои што може да бидат изолирани кај детето во носот, а не даваат никаква клиничка слика кај детето. Дали ти можат бактерии пак да бидат заразни за некое друго дете, ве да речеме во групата, во градинки или во училиште? Секако го објаснивме уште на стартот дека само тоа дете преку игра го пренесува на своите другарчиња и дури може да се рачуна дека 90% од децата ќе добијат позитивен наод, бидејќи нивната комуникација го прави сето тоа за да таа бактерија се пренесува и понатак. Но, доколку не дојде до сложнување на таа бактерија, можеме да организмот на самото дете да ја исчисти, да ја среди, да помогне тој имун систем за да се победи, третманот би бил многу лесен и би се користело чисто, да кажеме, на аквамарисо, на водичка или физиолошки раствор, кој што би го перел носот постојано, а со тој самото дете да може да исоро. Тоа важи за малите дечиња, тоа важи за повозрастните. Тоа е како некој вид туалета. Редовна. Се разбира и така се вика тоалета на носење, кој ќе пишуваме ден извештај, пишуваме да се прави почесто тоалета на носето. Така. Тука би можеле да ги отвориме телефонските линии 3076677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Денеска еве можевте да видите што ќе биде темата. Ќе зборуваме за горно и долно респираторни инфекции кај децата. Дали може имунитетот кај децата да се зајакне со правилна исхрана? Каква улога има исхраната конкретно во овој случај, бидејќи има деца кои што одат во градинка и не се разболуваат толку често, за разлика од некои други кои што пак се постојано болни? Секако дека еден организам е здрав и викаме дека здравјето влегува преку устата. Правилната исхрана на денешните дечиња и мислам дека родителите веќе почнаа да обрнуваат доста внимание, слушајќи ги самите родители, нивните искуства, што сето она го даваат на децата како исхрана, сметам дека само така е правилно за да е еден организам зајакне имунолошки. Она што у денешно време мора да го спомнеме и дека самата храна, без разлика нели ние сега правиме големи, да кажеме, моменти околу она, дали е таа храна мутирана на ГМО исхрана и ова, но сепак се уште одредени компании кои што произведуваат таква храна или ние природно, Македонија е сепак природна држава кај што ние може да си имаме и градинарство и полјокултура и така и производство на некој начин, можеме се уште здраво да се храниме и нашата популација да биде се уште здрав. Но основната работа е кај родителите, тие се тие кои што му го прават сето тоа на детето, тие му го зајакнуваат имуниот систем. Нормално, доколку гледаме дека после одредени испитувања и следувања се докажува дека тој организам бара сапортива и поддршка од други хемиски препарати, да ги наречам, или лекарства, тогаш даваме одредени имуностимуланси кои што би го стимулирале таквиот организам. Она несомнено што треба да знаеме дека предмалку кога спомнавме дека целата таа работа започнува како нешто, како да кажам, бенигно и позапочнува од носе и се шири надолу на кај плуќата, 70% од вкупната патологија детска се пулмоналните заболувања. И тоа треба да се знае дека за добри здрави дробови треба детето да има здрав и добар имунитет. Така. И дошите во природа тука и загадениот воздух, постојат, особено да, хемиски иритации, на тоа ќе го збориме баш оној дел кој ќе стане збор за такви работи кои што се случуваат како последица на одредна дразба. Така. Од што зависи дали кај детето ќе се развие долно респираторна инфекција, односно дали растеченото носе ќе предизвика некоја компликација со бебето? Значи, кажавме, ги спомнавме вирусите на самиот старт, постоја доста вируси кои што може да предизвикаат долно респираторна инфекција, тука се аденовирусите, тука се оние вируси кои што се доста и чести веќе кај нас. Порано ги немаше кај нас, сега веќе се намножија некако, дали заради самиот воздух кој што исто така предизвикува нарушување на хемиско дразнење на тој долно респираторен систем, а подоцна и ослабнување на самиот имунитет. Риновирусите тие доаѓаат до израз веќе кај нас и ние имаме компликации. Под одснежниот период, кога еден организам ќе го ослабне имуниот систем на тоа дете, доаѓа до компликација од страна на дури на некоја минорна бактерија. Ние имаме доста бактерии, да не ги наменуваме, некои веќе се искоренити, но сепак се почести се јавуваат како што е микобактериум туберкулозис. Таа исто така многу опасна, ние нели обавезно задолжително и вакцинирањето со таа вакцина, но сепак имаме случаи кога повторно може да се појави таква за. Потоа пневмоничната бактерија која што исто така прави огромни проблеми кај децата и е застапена прво во носето, како таму се започува, да. Сушност, така.
пневмонија подоста се симнува надолу. Тука ни се стрептококовите инфекции кои што предизвикуваат од една инфекција на грлото, подоста се спушти и да се суперфицира целата работа, да дојде до компликации, усложнета инфекција на белите дробови. И тука веќе кај малите дечиња имаме големи проблеми, бидејќи малите дечиња многу брзо развиваат таа пулмонална проблематика, дури за некој час или минути се може би некој во прашање, кога може да направат една обструкција белодробна, а со тоа и на нас лекарите затрудување, на родителите голем стрес. За од таа причина некои родители се одлучуваат, односно инсистираат од педиатрите да им припише антибиотик превентивно да дадат, за да не настане ваква компликација, да не дојде до бронхитис. Значи доколку се изолира бактерија во носот, инсистираат да се даде антибиотик, но педиатрите не се согласуваат со ваквото барање на родителите. Оправдано ли е да се бара превентивно? Превентивно давање на антибиотици не постои. Освен како одредени заболувања кои што сега не ни се ни тема на тоа, може некој наврат друг да разговараме ко таа тема, има и доста стручни лица кои што го тоа прават и се работи на друга проблематика, но сепак злоупотребата на антибиотиците знаеме што може да доведе. Доведува до појава на резистентност на тие бактерии кај нас и дури после да даваш, како да кажеме, да дадам еден малку симплифициран израз за родителите, после да стрелаш со топовско зрно на мравка, ќе биде буквално нели непотребно и џабе. Така да ние гледаме да првично не се злоупотребуваат антибиотиците додека немаме баш онака класичен микробиолошки наод кој што подоцна со одредена антибиограма ќе изолираме одредена бактерија и ќе знаеме со што би ја лекувале, што би давале. И еве уште да појасниме дали антибиотикот влие врз вирусите. Дали може да помогне кај вирусна инфекција? Не постои до сега никогаш ни докажано во историјата на медицината дека вирусот се може да се третира со антибиотик. Антибиотиците се тотално бесполезни кога станува збор за вирус. Знаеме колку трае една вирусна инфекција и ние мораме да издржиме и да ја поминеме на некој начин баш со исхрана, со течност и голема количество на течности да биде даден, бидејќи вирусот кој вирус не се лекува со антибиотици. Книгите пишат научниците да докажале. Ние го следиме тој, постојат протоколи кај што ние одредена вирусна инфекција знаеме како да третираме и со што да стимулираме самиот имунитет на од детски организам за да се избори, а знаеме кога таа да кажеме вироза ќе се усложни со што како антибиотик да ја лекуваме. Бебињата се особено подложни на вирусни инфекции. Кај ни се уведна состојба наречена бронхолитис. Бронхиолитис. Многу наликува на бронхитис, но не се работи за истата состојба. Ајде да објасниме. Она што треба да се знае дека се работи за кревок организам, доенчињата или бебињата, како да ги кажем, нели тие првенци бебенца, подоцна се доенчиња, нормално кога ќе почне периодот на доенечки кај мајките да дојат. Самиот бронхиолитис не е толку чест, бидејќи во првиот почеток детето го прима имунитетот од мајката. Кога настануваат првите компликации? Првите компликации настануваат кога тоа дете ќе почне да комуницира со надворешната средина, па ќе дојдат баби, дедовци, мешање меѓу дечиња, братчето, сестричето, нели сиде. Тогаш доаѓа до компликација која што може да предизвика појава на еден бронхиолитис. Бронхиолитисот во почеток не е страшен, но треба да се знае дека таму се потребни работи да се утврди и да се фати со време, бидејќи тој бронхиолитис подоцна преминува во еден бронхит, па подоцна во тешка обструкција, дури може да заврши со пневмони. Кај бебенцата тој момент е многу ризичен и многу опасен, бидејќи тоа е кревок белодробен систем кој што е се уште недоразвиен како што треба, цилиите не функционираат правилно, секретот недоволно се лачи кај нив и затоа треба да внимаваме кај нив. Третманот кај тие деца е многу поразличит, збориме за доненачка возраст, така, за бебенцата, за разлика од возрастните. Таму дури може да се спроведува и една терапија, како да кажам, физикална со самото тапкање на бебето, за да може таа слус или тој секрет кој што е со променета боја, родителите може да го приметат некој пат не може, бидејќи тоа го голта. Треба дури нели да очекуваме на момент, ајде да бидам по транспарентен кој јавноста да го повратат, па ние да видиме дека настанува некој голем проблем. Отежнато дишење, проблемот е кој ќе веќе почне да се јавува температурата и тоа дете задолжително бара педиатриски третман во една институција. Се случува ли овој проблем да е поизразен кај бебињата со намален имунитет? Кажам на стартот дека имунитетот кај бебињата е добиен од мајката.
имунитетот подоста се создава, се гради, се надградува и детето слободно нели живе, расте, имаме цела промена на тоталната слика. Имунитет бараме, нарушување на имунитет бараме кај оние деца кои што имат чести тие повторувачки, респираторни, повторувачки, репетирачки инфекции и се случува да таму веќе имаме потреба да сето тоа го испитаме, да направиме буквално обсежна анализа на целиот проблем и да видиме за какво заболување станува, за какво заболување станува прашање. Значи тука може да спомнеме дека сите родители се плачат од астматичен наод, значи кај едно дете, но тоа треба навистина да биде подолг период испитување, да се видат, да се исклучат сите оние работи, како што се алергиските моменти, како што е страното тело кај децата кое што може да изаспирирале нешто, значи тие се постојано во игра, постојано јадат нешто и можат дури да испирираат. Треба сето тоа да биде проследено, да се направи дури една рентгенграфија на тоа белодробие и да се утврди кој е причинител. Нормално изолација тука на бактериите кои што ќе ни покажат и ќе ни докажат дали станува збор за некоја си усложнета инфекција. Кога зборуваме за кашлицата, како родителите да направат разлика помеѓу кашлица, која што е резултат од спуштање на секретот од носето, и кашлица од бронхитис? Има ли разлика? Може ли на родителите да им јасниме, не стално го тоа кажувам, него тие сами ќе го разберат. Продуктивна и сува кашлица. Сувата кашлица ни означува да буквално у тој момент кога едно дете само надразлително, постојано само подкашлува, треба да се провери да не е ларингеален кашел, кој што дојде од самиот ларингс, и да е иритирачки. Може да биде предизвикан од хемиска дразба, може да биде предизвикан од прашините, сега доста загаденост, имаме и сега период што следи, мислам, патологијата само ќе се зголемува. Ларингитисот е проблем, мислам дека сме и разговарале на таа тема, не е проблем и повторно да се дискутира. Проблем е кога веќе тој секрет ќе се згусне и кој ќе стане леплив и кој ќе веќе сме сомнителни дали станува збор за само зголемен секрет или организмот се бори да исврли нешто или станува за усложнета бактериска инфекција. Промената на бојата на самиот секрет би ни докажала такво нешто, но испитување кое што е наречено пневмослайд, кој што се прави постојано или од самиот спутум се прави, од самата плунка и од самиот секрет кој што ќе го изолираме, може да ни докаже постоење, тоа е микробиолошко исто така испитување кој што може да ни докаже. Што сигурно е многу тешко да се направи кај деца, бидејќи треба да искашлат и да го сепак има сега лукнат, и модерно време, модерна медицина, па може да користиме и буквално аспиратор кој би ни изводил таков трансудат, тоа е секретот белодробието. Какви се анализи треба да се направат? Дали треба да се направи испитување крвна слика? Споменавте на самиот почеток на емисијата дека ЦРП-то помага. Да. Она што самиот лекар ќе го назначи, секако е од неговата проценка. Вообичаено се настапува со правење на една периферна крвна слика, која што ќе ни даде буквално некој си резултат, дали на покачени леукоцити, покачени гранулоцити. Стално го кажувам тоа да родителите веќе почне и сами да знаат на некој начин кога да алармираат, но сепак таа работа е на лекарот. Покачувањето на леукоцитите, покачувањето на гранулоцитите би не насочило во правец на една, како да кажеме, бактериска инфекција. Покачувањето на другите параметри би не довело да се суспектираме на појава на вирусна инфекција, тоа е лимфоцитниот дел, кај што и еузинофилите исто може да ни покажат. Подоцна го правиме оној C-реактивен протеин или CRP, тоа познато кај народот, кој што ни покажува дали во организмот негде постои процес. Тој, доколку е многу висок, задолжително се бара третман, лекарски, антибиотски и така натаму, сето она што ќе го назначи педијатарот за да едно дете остане во рамките на нормалата, т.е. да му помогнеме да се врати во фаза на здраво дете. Едно од најчестите прашања на родителите е дали е покачено ЦРП-то доколку има вирусна инфекција или само доколку е бактериска. Значи, ЦРП-то не се покачува кај вирусната инфекција. Значи само бактериска инфекција. Значи само бактериската инфекција ни покажува дека некаде во организмот, тоа е C-реактивен протеин, покажува дека самите леукоцити се борат и самите Т-хелперклетки, килер, натурал килер клетки идат и се борат со самиот предизвикувач на таа инфекција, без разлика во кој дел на телото и кај се наоѓа. Сега мала дигресија во Институтот за белодробни заболувања за деца Козле. Војдовте трета смена лабораториски испитување, еве може тоа родителите да го знаат. Ајде вака, ќе биде корисна информацијата. Многу е корисно да на тие родители кои што во ноќно време имаат проблем со дечињата, тоа е многу често.
Сега како што надоаѓа периодот на самиот момент на ладен воздух, значи комуникацијата, бактерискиот момент и сето она останато, имаше потреба да се воведе трета смена во нашата болница, да ја наречам детска болница, која што е со прекрасен изглед. Оделите, можам да кажам дека постојат сите видови на одели кои што се заминимават со белодробните заболувања. На самиот старт кажав дека 70% од заболувањето, од патологијата белодробна, е белодробна патологија. Сите родители можат комотно да се јават кај нас и во ноќните сати, кај што ќе им биде направен преглед. Тимот на лекари кој што таму работи е искусен тим. Исклучително професионален. Исклучително професионален. Абсолвирачки, зачудувачки, многу добар, значи за да се направи одредена анализа и да препознат што е она што. Што е раздвојувањето на сликата. Самиот тим кај мене функционира перфектно. Јас сум, да кажеме, благодарен на тој тим, бидејќи постојано работата сеја како што ни се зголемува и тимот меѓусебно се сближува и работат на сите проблематики. Не само од тим, оној, како да кажам, факт дека ние работиме со белодробни заболувања, но сега ќе сами кажавме на старто дека кашлицата која ќе се појави веќе алармадно. Институтот е институт за белодробни заболувања. Значи сите родители кои ќе приметат и основните работи кои што се случува со нивното дете, апелирам буквално да се јават горе во нашата болница, нормално претходно со консултација со нивниот матичен педијатар, веќе ние сме терцирна установа и институт кој што згрижува пациенти на кои што навистина им треба помош. Но во ноќните сати институтот работи, почна да работи и функционира, иако порано претходно колку што сум ја запознаен, не постоеше трета смена лабораторија во институтот, сега веќе го решиме и тој така наречен проблем за да им олесниме на нашите родители и нашите дечиња за кои што се бориме да ни се здрави или да им помогнеме во тој даден момент кога им е најнеопходна помош од наша страна. Една многу корисна информација која што на родителите секако дека ќе искористат. Јас сега би сакала да се задржам кај децата со бронхитис кои што имаат проблем со искашлување на шлајмот. На кој начин може да им се помогне да се ослободат од шлајмот, бидејќи децата често пати не знаат како да го искашлаат, не знаат што да направат. Кај има ли тука дечиња, некој начин? Кај со малите, чаеви, да. Кај малите, препарати некои? Кај малите дечиња, веќе на самиот старт кажав дека ние таму практикуваме спроведување, барем бидејќи тие не можат да направат еден, како да кажам, физиолошки момент за да може да го искашлат сето тоа и да го исфрлат. Нивните бели дробови значи само можат да кивнат, не можат да го направат сето тоа исфрлање и затоа го имаме она повраќање. Кај нив се спроведува една физикална тераписка метода на тапкање, значи буквално детето кога го свртуваме за да може тој шлајм да се на некој начин мобилизира за да би излегол на надвор. Што почесто и побрзо излезе тој шлајм, подобро немаме усложнување и појава и доколку е вирусна, а самата инфекција и слуста реагирала, тој со бромбениот организам на белите дробови и цилиите реагирал на таков соодветен начин, ние само да му убрзаме негово исфрлање за да не дојде до усложнување. Кај повозрасните деца, веќе имаме експекторанси, така наречени препарати кои што буквално го стимулираат исфрлањето на тој шлајм, да го наречеме, нели познат во народот шлајм, тоа е ексудат од самите бели дробови, каде што ние користиме помошни лековити средства за да сето тоа бе. Исто така сирупчињата на база на слез, исто така на темјан. Имаме сега огромен број на експекторанси кои што ни помагале. Порано во поранешното време постоеше само едно сирупче, сите го знаеме кога растееме. Сега тој сируп не е препорачлив секаде да се дава, бидејќи е со еден триаголник, таа назнака значи дека не треба се дава кај деца, но сепак доколку е потребен се дава и тогаш. Сега веќе имаме други препарати кои што се на природна база и може да го имаат истото својство да бидат експекторанси за да сето тоа биде полесно на некој начин санирано, за да не дојде до усложнување на таа инфекција. Инхалациите, дали помагаат во ваков случај? Секако дека инхалациите се употребуваат и се корисни и во поновото време, поготово сега откако имаме веќе автоматски апарати, секој семејство, мислам дека во домашни услови си држи нели инхалатор, кој што е необходно. Дори за нас, возрастните инхалацијата, да, некој многу корисен метод. За дечињата, нормално, пак само ќе апелирам да во консултација со својот матичен педијатар го направат сето
тоа и да го, ако го прават веќе во домашни услови, но сепак кажав дека имам институција која што е професионализирана и буквално на ниво може да одговори за секој таков момент кога станува збор за инхалации, кои што вклучуваат потреба од давање на кортикостероиди или антибиотски инхалациони терапии. Така да родителите не треба ништо да превземаат на своја рака без консултација на со матичниот педијатар и лекар, доколку и дури да на самиот да кажеме родител му изгледа некој си безазлено нешто и да каже ништо немој на детето. Такво нешто не постои. Мора да постои некоја причина зошто детето почне да кива, зошто детето почне да крева температура, зошто има плач и така натаму и така натаму. Колку време најчесто трае бронхитисот, за колку време би требало да помине? Бронхитисот може да трае, да кажеме, 7 до 10 дена, дури се прима терапија доколку е бактериски бронхитис. А доколку е вирусно, дали вирус, се дава тогаш терапија? Исто така, не се дава терапија никаква. Таму можеме само да користиме помошни лековити средства, како сиропчиња, доколку станува збор за повозрастно дете. Или за дете кое што од одредена возраст, обично над 2 години, ние даваме сиропи, или една и полгодишна возраст, на самото упатство сиропите пишува, не сакам да спомнувам никакви фирми да приудицирам да родителите користат, сами ќе отидат и ќе го утврди тоа кај нивниот матичен лекар. Можат да примат помошни лековити средства, тоа е сиропчиња кои што би им помогнале во сето тоа. Но интересантно што е, дека и покрај завршувањето на периодот на инфекцијата, излекувањето на самата иста инфекција, кашлањето може да продолжи до 3 недели. Значи тоа дете постојано да има проблеми со еден вид на кашлица, таква иритирачка, за да дојде да ние пак се плашиме или да имаме страв, не, таа може да трае, може само да се отиде на еден контролен аускултаторен преглед од страна на нивниот педијатар, кој што директно ќе утврди дали тоа дете е тотално, да го наречеме по медицински исчистено, белите дробови се чисти, немаме никаков аускултаторен наод, немаме оние пискави, хрипешти звукови кои што може да бидат дрезгави, кои што може да се наоѓа во самото белодробие, што значи дека не постои секрет кој што ни покажува или ни укажува на нешто. За сето ова подетално, во текот на новиот циклус емисија на УВМ Плюс, ние имаме редовна соработка со болницата за белодробни заболувања Козле. Да, ние разговаравме и сакам да и моите колеги, бидејќи се работи за многу одели за во белодробието, белодробината тематика е многу широка и широк дијапазон тука ни се од самите проблеми со белите дробови како што е да кажеме појава на астма, појава на алергии, појава на туберкулоза. Моите колеги кои што се стручни и стручњаци во својата област може да бидат ваши гости, погледнете и ќе дадат голем допринос и совети и препораки за родителите за да знаат како да се справат со сето ова. Во спротивно, можам да кажам дека родителите без и ние без родителите не можеме да оставиме децата да бидат здрави. Вака да алудираме да родителите соработуваат со лекарите и да можат нашите поколенија им да бидат во ред. Ви благодарам што бевте делото на Лайн Плюс. Јас уште еднаш ви благодарам на целата поддршка и на соработка во она правец на здрави дечиња. Се гледаме повторно, тука го заокружуваме денешното издание, се гледаме секој работен ден во рамки на утринската на Телма во редовниот термин од 12 до 12:30. Пријатно.